Матурска рапсодија е насловена модната ревија на матурски фустани што се одржа во Кумановскиот музеј, а ја реализираше авторката Анита Стојчевска, кустос советник во музеот. Таа ги прикажа модните трендови на матурските фустани и културата на живеење од 60-тите години на минатиот век, па се до денешната современост. Оваа ревија е всушност продолжеток на проектот кој што беше реализиран пред 3 години. Тоа беше ревија на венчални фустани. Дојдов на идеја да ги прикажам и матурските фустани од 60-тите години до ден денес. Нашата етнолошка збирка брои 50-тина фустани кои се од тој период, вклучувајќи и денешната мода. И нормално истражував, проектот го спремав цела година, за да еве вечерва го реализирам и да го прикажам пред кумановската јавност. Мое големо изненадување, голем дел од градските семејства ги имаат сочувано матурските фустани. Истражував веќе подолго време, веќе 2 години. Најдов на прекрасни модели, што можам да кажам дека Куманово бил развиен занаетчиски трговски центар со богато културно наследство. Ги откупив, некои дел беа и подарени, нормално беа препарирани и денеска ќе ги облечат учениците матуранти од Гимназијата Гоце Делчев и од Економското училиште Перо Наков. Експонатите ќе останат заштитени во Музеј Куманово. Стојчевска се надева дека во иднина повторно ќе се одржи ревијата, но и дека ќе се прикажи и во останатите градови низ земјава. Проектот е финансиран од Министерството за култура, а е по повод Меѓународниот ден на музеите, 18 мај.